Здраво! Ева неповторно на Криптомакада каналот. Се уклучуваме во момент кога БТЦ-то во последниве 2-3 сати има памп. Еве како што гледате. После вчерашниот мал пат, малку се движеше во нагорна линија, па пак во нагорна, па пак во нагорна и денеска следува експлозија од некои си 30 и отприлика, чекате да видиме кај сме биле, значи во Сабајле од 3 саатот бил 38.000, сега стигна до најмногу 44.800, сега во моментов е, гледате, цената 43.560 и тука оди цело време нагоре надоле. Прекрасни времења. Има многу, не се многу новости, секако очекувано е БТЦ-то доди нагоре, се уште. Значи, во наредниот период, со сите случувања што се околу биткоинот, се очекува цената драстично да оди горе. Сите оние што не веруваа дека ќе стигне до тука, еве сега еден доказ. Иначе, да кажам, излезе муабетот дека нели овој памп денеска е поради тоа што Тесла купува биткоин во вредност на во вредност од 1,5 милијарда долари, Тесла компанијата на Елон Маск, но да ви кажам дека се уште не се купени. Тесла се уште нема купено биткоини. Значи ова не е поради Тесла дека ќе купува биткоини, овој не е овој таков памп. Значи не е поради тоа, затоа што документот што излезе во јавност дека Тесла ќе купи биткоин во вредност од 1,5 милијарда долари, се уште е на верификација, односно се уште треба да добие апрувал од СЕК во Америка и така натаму и така натаму. Битно гледаме дека, како што може да видите на Битстамп, цената оди повторно нагоре, 43.800 и нешто. Ова ќе биде интересно денеска за гледање. Или нормално, многу поинтересно него било каква утакмица. Да видиме на CoinMarketCap. Уф, колко е грозно ова. Ева, вака може. Да видиме на CoinMarketCap каква е ситуацијата. Гледаме дека сите коини во глобала се во нагорна линија. Овој не го гледате, ова се глупости. Значи, биткоинот во моментов, Етериумот е околу 1700 долари, повторно се врати на 1700 долари. Кардано 100 денеска со цената, иако имаше памп под 100%. XRP е завршена приказна. Polkadot се качил малце, 22 долари. Кој друг денеска има долар памп? Може да видиме во 24 сати, значи Elrond е убедливо на број 1 со цената, затоа што Elrond во последниве 7 дена, како што гледате, 200% се има качено. Матикот исто така се качил многу. Дожот стигнал до 0,8 долари повторно има памп дожот. Си играат мајтап со него, бидете внимателни со тоа, дека со сите новости што ги слушате за Додж, дека ќе одел до волку долари, до нолку долари, чисто да знаете, Додж коинот е измислен и створен како заеванција. Ништо сериозно нема околу Доджот, никаква функција нема Доджот, Доджот е измислен чисто ради заеванција. И од време на време се случуваат пампови, се случуваат дампови, така да бидете внимателни со тоа како ќе колку пари ќе инвестирате во Doge, доколку инвестирате, доколку сакате да си купите. Немој само да претерувате и да мислите да сега е 0,07, ама се збори дека ќе дојде до 5 долари. Ќе дојде до 5 долари, можеби ако биткоинот дојде до 15 милиони, може да Doge ќе стигне до 5 долари. Не е исклучена можност. Се е можно во криптосветот, но сега за сега бидете внимателни. Гледаме дека и Ravencoinот има памп. Aveto стандард, Аве исто во последните месец дена се качи 200%. Ова е само за последните 7 дена. Кој друг има денеска? Биткоинот веќе 11% денеска, 43.800 евро се исправа цената. И тоа се отприлика сите оние што добиле добар памп денеска. Чека да видиме кои се најголеми губитници денеска. Никој. Све е у плюс. Одлично. Интересна ситуација денеска. Се надеваме дека ќе продолжи со вакво темпо да видиме некаков профит сите што сме во овој свет. Еве и на Coin 360 гледаме дека све е зелено. Апсолутно све е зелено. Ретко по некој црвена точка, али у глобала све е зелено. Прекрасни времења, нели, да се биде во криптосветот. Со години изборам дека не само майнингот, туку и воопшто целиот свет околу криптовалутите е нешто што е еднината не само на светското платење, на светските финанси, него глобално секој што сака да заработи некакви пари, кои се реални пари и нема превара во сето ова, треба да е тука и треба дел од своите пари што сака да ги заштеди или што ги има заштедено да ги инвестира во некоја од поголемите криптовалути, затоа што гледајки на подолг временски период, секогаш криптото победува, секогаш ќе бидете во добивка. Да видиме што има ново, што има вести на Coin Telegraph. Еве нова вест. Еве од кај е тоа дека Bitcoin hits 43k all-time highest, Tesla invests 1.5 billion in BTC. Да. Еве информацијата е од Coin Telegraph дека Tesla само што се уште не е ова 100%. Значи сега ќе го прочитам ова да видиме. Да, 1,5 билион ќе инвестираат 1,5 билион во биткоин со полиса дека ќе ја држат овој дигитал асет на подолго време. И очекуваат да прифаќаат биткоин како форма на плаќање за продуктите во блиска иднина. Значи, ќе може, кој сака, ќе може да си купи Тесла кола со БТЦ. Тоа е тоа. Ете, Елон Маск инвестираше во очекувано во БТЦ-то, откако Grayscale и MicroStrategy веќе подолго време инвестираат. Што има друго? Дали Индија ја банира биткоин, глупости. Еве го информацијата за Тесла. Тесла се уште не почнала со купување на БТЦ. Тоа ќе биде посебен памп кога ќе почна да купуваат. Сепак мислам дека денешниот памп повеќе е од една друга компанија која што прошлата недела доби зелено светло од американската SEC агенција и мислам дека повеќе од нив ова отколку од Тесла, но ќе видиме. Ако е од Тесла и ако купуваат за 1,5 билион долари биткоин, тогаш оваа цена ќе оди многу навар. Многу. Над 50, над 60 000 сигурно во наредниот период. 100%. Етериумот исто така ќе имавме дека негде кај Етериум. Ева го долари во евра. Не во евра, во долари ќе е. Ева го долари. Етериумот е 1700 долари од 1500 вчера до 1700 кој има отворено лонг позиција на оваа цена, барем тука околу 1500 долари, сега е во дебел профит. Тоа е прекрасни времења, што да кажеме повеќе. Нека продолжи вака, искрено очекувам овој период да потрае, само што влеговме во бул маркетот, не сме ни близко до некакво завршување, така да очекувам негде да потрае оваа ситуација, да видиме некоја графа дека очекувам барем до кај август, септември, октомври, па и до нова година, ваквата ситуација да трае. Ќе видиме, има предвидувања дека овој циклус на биткоинот, значи секој циклус е од 4 години, обично една година е bull market, една година до 2 е bear market и една година е као мирен период. Се збори дека оваа година, овој циклус сега, после халвенингот лани што беше, можно е да дојде до прекрашување на тој принцип и дека може да биде и оваа и следната година bull market. Ке видиме, оваа графа што ја гледате овдека е биткоин whale addresses rise, значи луѓе што држат whales се луѓе што држат повеќе од 1000 биткоини, односно 1000 и нагоре. Гледаме дека тој тренд е во нагорна линија, а ова го гледам нешто пишува profit takers, обично ова беше колку има БТЦ на берзите, но не е ни битно. Гледаме дека се помалце луѓе продаваат биткоин, точно така, тоа е, ова се помалце луѓе продаваат биткоин, отколку што го купуваат и го чуваат биткоинот. Тоа е во нагорна линија, многу луѓе, не само луѓе, него и фирми купуваат и ги вадат биткоините од берзите и ги чуваат во cold storage за на одреден временски период, мислам нема да ги продаваат сигурно во наредните 2-3 години, 5 години, па и 10 години, со што доаѓа до намалување на суплајот на берзите. Нормално, кога нема суплај, цената ќе оди нагоре. Тоа е тоа. Ете, едно малку така на брзина видео, чисто да видиме во тексо цената на БТЦ-то и еве го и над 44.000, 44.050, еве го сега, се качува и над 44.000. Интересно, ќе гледаме денеска, ќе видиме каде ќе заврши сето оваа работа. Сепак, многу е убаво кога гледаме дека работите одат нагоре. Поздрав и се гледаме во следното видео.